Амбасадорката на Швајцарската конфедерација денес престојуваше во Кочани. Имаше средба со градоначалникот на Кочани со кој разговараше за актуелните проекти во оваа општина, кои се поддржани од швајцарската влада, како што е програмата за зачувување на природата во Брегалничкиот слив. Денешната посета на швајцарската амбасадорка во Кочани беше првенствено за експерименталниот проект за органско производство на ориз со системот капка по капка, кој е финансиран од швајцарската влада. Денеска, пред да дојдеме тука, посетивме еден земјоделец кој што произведува ориз, но на еден доста иновативен начин. Денеска дознав дека производството на ориз во овој регион е од огромно значење и затоа сум многу задоволна што се обидуваме да помогнеме да се произведе оризот на еден по-еколошки начин или начин кој што ќе биде по-пријатен за природата, но и за самиот квалитет на ориз. Тоа значи дека овој пат се обидуваме на едно експериментално поле да се произведе ориз, но со примена на наводнување капка по капка. А тоа значи дека ќе се користи многу помалку вода, многу помалку пестициди, а квалитетот на оризот треба да наликува повеќе на органски квалитет. А од друга страна тоа ќе значи повисока цена на производот. Кога на крајот на октомври оваа година, кога ќе треба да се случи жетвата, ќе знаеме дали ова експеримент бил успешен или не. Градоначалникот на Кочани ја истакна досегашната успешна соработка на општината со Швајцарската конфедерација, која финансира крупни проекти, како што е, например, изградбата на пречистителна станица за отпадни води. Разговаравме за повеќе теми. Едно е иновативноста во делот на производството на ориз, кои што го финансираат, кои што го помагаат. Понатаму разговаравме за постојниот проект за пречистителна станица, која што се гради во општината Кочани. Разговаравме за проектите кои што се од заштитата на животната средина во градот и на Пониква и разговаравме за поддршката која што имаме во делот на форумските заедници. Во рамките на посетата на Кочани, швајцарската амбасадорка го посети и туристичкиот локалитет во Допади кај браната Градче.